Скоро еден месец семејствата Трајановски и Крстески од Прилеп се без покрив над главата, откако огнената стихија на 19-ти минатиот месец до темел ги проголта нивните домови. Им изгоре буквално сѐ што печалеле цел живот, покуќнината, облеката, парите. Немаат повеќе ништо, спијат кај нивни роднини. Трајановски живеел сам и е невработен, сега спие кај неговата сестра. Требало сега да прави веридба за синот кој што е во странство. Освен помош за куќата, бара и вработување. Сега од нула почнувам. Немам вилушка, немам лајца, немам чаше за, што се вика, за вода се напијам, за кафе. Ништо нема. Ништо не постои. 800 евра ми изгореа и злато за детето, требаше да правиме веридба. Подуго ден, после 19-ти. Од Германија требаше да дојде да правиме веридба. Со за година и пол таму. Германија. Оно што живеам, ако најдам на аргатница, и така, и пријатели, и сестра ми некој динар што ми дава, и така. Крстески пак се петчлено семејство и тие сега се останати без ништо, спијат кај свои роднини. Иако Сашо, неговата сопруга и братот се вработени, сепак им треба голема помош. Ни изгоре цела покуќнина, нешто остана само од алиштата, а иначе од инвентаро скоро целиот е уништен. Од маси, од столици, сето беше уништено. Телевизор исто уништен. Каде сте сместени сега? Сега сме сместени во приватна куќа, кај роднини едни, тие помага. И двете семејства досега имаат добиено само мала парична помош од хумани граѓани, но недоволна за да започнат со обнова на своите домови. Акција за собирање на средства сега започнува и хуманитарното здружение „Наде за сите“ од Прилеп. Кој колку може да помогне, за да се едноставно овие две семејства да и понатаму да живеат како што треба, затоа што буквално на сѐ што печалеле е срамнето, што се вика, со земјата. Да им обезбедиме барем малку надеж на овие две семејства. Таа надеж би се состоела во финансиски средства кои што најмногу им се потребни сега, бидејќи почнуваат од нула, за да не бидат нивните дечиња останати на милост и немилост на улиците. Семејствата може да ги контактирате на следните телефонски броеви кои што моментално ги гледате на екраните. А ова се и жиро сметките за донации за двете семејства.